Then basically one more, so no video, super start a like, subscribe, na koji musa sidjat videota, bez da si to stavite like, subscribe, kliknete god zvončeto za notifikaciji i uživajte v videota. Trebamo se kož, da se kož sme zajedno i najjači sme po YouTube. Odine. Ja preporučam na site da igrate igricava koji što je premnogo popularno, može da ja si imate na Play Store, ne se plaća i sve koga še dostavno. Hvala im na site što me pratat, a i koji ne brzo neka počne da go pratat kanal što je na YouTube Mati Milanović. Hvala im na site što stignahme do 107 subscriberi, to je to vaša pomoć i blagodaram na site i uživajte vo svoje video na kanalu što je izlaga Mate Milanović i izlagat novi, mnogo ljudi videa. Pogledajte, ostanete so video do kraj. I da vi kažem ostanete, gledajte go ova celo video do kraj. Mi blagodaram na site. Убивме. Секоја че за каналот на Мати Милановиќ. До вас. Хвала им на сите. И немам ја друго што повеќе да кажам. Погледнете. Odime da gubijeme, bez... Тихонок, видиш? Одиме, луѓе. Победуваме. Ајде, ајде. Thank you.
станете до край на видеото, бързо кликнете лайк, субскрайб, да постигнем до 10 000 лайка. Сега остайте доле в коментари и пишете ми што мислите за ова игра и што ви се свиѓа, сакам да ве прашам што ви се свиѓа, како, дали е добра игра. Пишете ми во коментари, дечки, и за видео, и останете до крај на видео. Ви благодарам на сите за ова ненормална поддршка од вас. Ви благодарам на сите. И сакам да ви кажам дека утре ќе ја објавам Angry Birds двојка. Не знам дали ќе биде баш двојка, ама ќе има и таква игра. Останете ми многу добро. Победуваме. Матеј Миланович, каналот никош не се прелага и секојаш се бори, оди напред, победува. Фала им на сите што добивме 107 субскрайбери, така да продолжиме само напред и се гледаме во наредното ново видео. Поздрав!